Продолжен е рокот на програмата Општинско корисна работа до 23 август врз основа на договорот за соработка помеѓу Агенцијата за вработување на Република Македонија, Програмата за развој на Обединетите нации и Општина Валандово. Сите евидентирани невработени лица кои се заинтересирани да се вклучат во програмата Општинско корисна работа преку проектот Се грижиме за работно ангажирање со скратено работно време за период од 6 месеци, заради стекнување на вештини и постепено вклучување на пазарот на труд, треба да се пријават во Агенцијата за вработување, Центар за вработување Валандово. Евидентираните невработени лица кои ќе бидат вклучени во програмата Општинско корисна работа ќе бидат работно ангажирани со скратено работно време со 20 работни часови неделно, при што за време на работниот ангажман од 6 месеци статусот на невработените лица останува непроменет, а на невработените лица корисници на социјална помош за време траење на работниот ангажман ќе им биде активно правото на користење социјална помош. Право на учество во програмата Општинско корисна работа имаат сите невработени лица, при што предност ќе имаат лицата кои за прв пат се јавуваат за учество во програмата. За кандидатите кои ќе бидат избрани и вклучени во програмата се предвидува паричен надоместок во висина од 9000 денари месечно со вклучен персонален данок на доход и осигурување во случај на несреќа при работа и професионално заболување. Евидентираните невработени лица кои ќе се пријават за учество треба да се долгорочно невработени лица, евидентирани над 12 месеци, лица помлади од 29 години или лица постари од 50 години. Работните позиции кои се опфатени со овој оглас се однесуваат на ангажирање на едно медицинско лице со завршено средно образование, еден социјален работник со завршено високо образование и тројца завршени основни работи со завршено средно образование. Лицата кои поседуваат возачка дозвола од категорија Б при поднесување на пријавата доставуваат и доказ за положен возачки испит. Заинтересираните невработени лица пријавите за учество во програмата можат да ги поднесат во Агенцијата за вработување, Центар за вработување Валандово во периодот од 8 до 16 часот.